Да го најавам човекот кој секое утро се буди со аманетот, кој секоја вечер заспива со аманетот, кој секој здив го диши во аманетот, кој живее во аманетот. Дејан Гавровски Гавро, претседател на Аманет 903 Оградок Скопје. Повели, Гавро. Добро вечер, браќа и сестри. Добро вечер! Добро вечер, горди и стамени Македонци и Македонки. Тоа не може да ни го избришат. Никога! Ни со поткупи, ни со договори, ни со тајни преговори. Никога! Ова е Македонија. Така е! Ние сме Македонци. Така е! Сме биле и ќе останеме Македонци. Така е, Гавро! Ова не им е прв пат да затвараат. Така е! Ова не им е прв пат да тероризираат. Така е! Ова трае 100 години уназад. Јас сум задоволен со вомаровштина од мојот тетин покоен. Покоен е од 97 година. Мене ми раскажувал како гниел по затворите, 2 години не можеле да го најдат каде е. Брат му вработен во полиција не можел да го најде каде е. Брат му негов роѓен. Е, сега е исто, браќа, исто нашиве браќа. Неправедно, по 14, по 15 години затвор. Но додека дишеме, додека постоиме, барајме вака на мирен, достоинствен начин, ќе бараме слобода за нив. Така е! Гордо и стамено, гласно и јасно. Ви благодарам, не сме многу, гледам дека не сме многу. Но Македончишта сме, големи сме, со срце сме. И ќе бидеме повеќе, од ден во ден. Аманетот тука не застанува. Аманетот иде натаму, не може никој да го сопре. Цела диаспора е со нас и со нашите браќа. Така е! Помагаат колку што можат. Нас не помагаат колку што можат. Ние нема да ги разочараме и ќе продолжиме понатаму да се бориме. Така е! Јас ќе погледнам кон небото. Таму се наоѓаат мојот покоен брат, мојот покоен татко и мојата покојна мајка. Се надевам дека сте горди. Се надевам дека сте горди со ова вечерва што се случува овдека. Пак ќе повторам, малку сме, но големи сме. Многу сме големи. И не ни можат ништо ако бидеме цврсти и единствени, а ќе бидеме. До сега може не сме биле, но ќе бидеме. Пак ќе повторам, на мирен, достоинствен, културен начин. Ние имаме право да бидеме Македонци затоа што тоа сме со векови. И не смее тоа со никакви договори да се забрани. И ќе се бориме против тоа. Јас овдека сакам исто да поздравам, кога ме прашуваа мене на почетокот, што е целта на Аманетот, вие џабе е све. Не е џабе. Не е џабе. Ние мораме да одиме и да се бориме за сите Македонци. Значи не, сега е за уставобранителите, утре може ќе биде за некој друг. Меѓутоа, мора да се бориме за Македонецот како Македонец. Не смееме да престанеме и да речеме: „Ова нас не не интересира.“ Кој ги терал да влезат, како што многу Македонци викаат? Не е така, браќа! Не е така, браќа! Тие се влезени внатре за да ја одбранат уставноста на Република Македонија, еве ова што го пишува позади. И тие се наши уставобранители. Не се ни терористи, ниту биле, нити ќе бидат. И додека постоиме, ќе се бориме за нив. Сакам да поздравам, ги поздравив моите на небото. Се надевам дека се горди. Сакам да поздравам една многу драга личност во мојот живот. Тоа е мојата тетка, затоа што го почнав Аманетот. А таа е од Струмица. Татко ми е од Струмица. Значи, татко ми доаѓа после нејзе во Скопје. Мојот дедо, нивниот татко. И дава задача, и дава аманет. Додека е жива да се грижи за братот помал во Скопје. И таа до ден денешен, до 82 години, е со мојата фамилија, била, сега е со мене, пошто сум во моментот сам, игра на случај, игра на живот. Е, тоа е, браќа и сестри, ние за што се бориме. За ништо друго. Тоа го заборавивме и тоа назад мора да го вратиме повторно. Со пет книжели ќе го вратиме. Македонец за Македонец. Македонија е жива. Да сте живи и здрави сите што сте тука. Вие сте горди и прави Македонци. Поздрав, браќа! Македонија е жива!